Според анкетата на работната сила, бројот на вработени лица е зголемен за 5,3%, односно за 39.500 лица во првиот квартал 2019 година, во споредба со првиот квартал 2018 година. При што најголем раст на вработеност имаме во преработувачката индустрија, транспортната и информатичката комуникацијската дејност. Растот на вработеноста е придружен со пат на невработеноста, со што стапката, како што соопштивме, на невработеноста се намали на 17,8% во првиот квартал. Имаме незначително намалување на приходната и на расходната страна за исти износ, со што дефицитот останува ист во износ од 2,5% од бруто домашниот производ. Поради ниската, односно слабата реализација на одредени капитални инвестиции за период јануари-август, од иницијално планираните 25.9 милиарди, намалени се одредени позиции кај капиталните расходи на буџетските корисници, кај кои е евидентирана забавена динамика на реализација. И ова се во главно кај проекти финансирани со кредити.